Постојано е во пораст бројот на сообраќајни несреќи во Битола. До месец ноември се случиле 176 сообраќајни несреќи, од кои 3 завршиле со смртен случај. На ниво на држава до овој месец имало 160 жртви и 6000 тешко повредени лица. Светската здравствена организација кажува дека втора од причините за смртност се токму сообраќајните незгоди на учениците од возраст од 10 до 14 и на младите од 20 до 24 години. Што е најчестата причина за сообраќајните жртви? Пребрзото возење на непочитувањето, да. Големите брзини, па дури и конзумирањето на алкохол и воопшто непочитувањето на правилата и прописите за безбедно и одговорно управување. Од Комисијата за безбедност во сообраќајот во Општина Битола велат дека бројот на сообраќајни несреќи во населени места се зголемува и поради тоа треба се преземат мерки на превенција. Поразителен е фактот што бројот на сообраќајни незгоди расте секоја година се повеќе и повеќе, тоа во населените места. Иако се сообраќајните незгоди се во населени места, меѓутоа сепак последиците се поголеми. Според извештајот од СВР Битола, како најчести причини за сообраќајните незгоди во населените места се слабата вертикална и хоризонтална сигнализација. Во соработка со Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот и Комисијата за безбедност и други лица беа изготвени 100 мерки за безбедност во сообраќајот. Меѓутоа, за жалот, локалната власт, т.е. од мнозинството во Советот на Општина Битола, беа отфрлени. Во Република Македонија, глобата за непочитување на брзината изнесува и до 400 евра. Статистиката покажува дека минатата година во Република Македонија 72 лица, односно 46% од вкупниот број загинати лица во сообраќајни несреќи, се последица на брзо возење. Во 2017 година повеќе од половина на страданите лица во сообраќајните незгоди во Европа настрадале поради пребрзо возење. Според податоците на Светската здравствена организација, годишно во сообраќајни несгоди животот го губат околу 1,3 милиони луѓе, што представува 2,2% од глобалната смртност.